Драматичен пат на цената на суровата нафта на светските берзи во пресрет на седницата на Регулаторната комисија за енергетика, која поради денешниот празник утре ќе носи одлука за нови цени на горивата. Од отворањето на берзите, суровата нафта се тргува помеѓу 82 и 84 долари за барел. Ова е сигнал за можен пат на цените на горивата. Такви очекувања во текот на минатата недела имаше и премиерот Мицкоски, кој кажа дека неделава ќе се прави анализа на цените на горивата, па ќе се одлучува дали ќе бидат преземени некакви мерки. Додека владата анализира, синдикатот бара итни и координирани мерки за заштита на животниот стандард на работниците и граѓаните. Од Сојузот на синдикати на Македонија за Ситал велат дека според податоците на Евростат, македонските работници се меѓу најниско платените во Европа, а нивната куповна моќ останува меѓу најниските. Државата мора навремено и одговорно да реагира со цел да се спречи нов бран на поскапувања кој повторно би се префрлил на товар на работниците. И покрај досегашните мерки за стабилизирање на цените на горивата, очигледно е дека тие не се доволни. Потребно е владата да разгледа дополнителни интервенции, вклучително и намалување на акцизите и другите давачки на горивата, доколку постои фискален простор, засилена контрола на цените и маржите и кај основните производи, како и спречување на неоправдани поскапувања. Трендафилов вели дека единствена долгорочна заштита на животниот стандард е континуиран раст на платите. За него несфатливо е како цените на производите растат сега, кога цените на горивата се стабилизираат. Загрижува тоа што и денес, како и периодот кога цените на горивата надминаа 100 денари за литар, повторно се најавуваат нови поскапувања, но јавноста добро памети дека кога цените на горивата подоцна значително се намалија, голем дел од цените на производите и услугите не се вратија на претходното ниво. Затоа оправдано се поставува прашањето дали повторно ќе се префрла целиот товар врз граѓаните и работниците, наместо цените да се формираат врз основа на реалните трошоци. Од почетокот на војната меѓу Соединетите Американски држави, Израел и Иран, цел свет претрпе ценовен шок на горивата. Од март до сега бензините во Македонија поскапеа за 18,5 денари за литар, додека дизелот се точи за 27,5 денари поскапо. Даниел Василев, Сител телевизија.